Над 600 судии ќе гласат за првиот состав на нивни колеги кои ќе ги оценуваат како работат. Судиите може и не мора да го заокружат бројот на ливчето за гласање. Додека се подготвува гласањето во Уставниот суд, течат роковите за разгледување на иницијативата на Демократскиот сојуз, кој бара стопирање на гласањето. Од партијата велат дека не се против нова форма на контрола на работата на судиите, туку се против дискриминација на останатите правници, кои не може да конкурираат бидејќи не се пензионери. Ваквата определба во законот е спротивна на уставот, бидејќи сите други ги елиминира. Ние во партијата сметаме дека ова работа треба да извршуваат помлади, стручни кадри, бидејќи оперативна, истражувачка, треба да собираат факти, да патуваат на терен, да разговараат и да предлагат утврдување на одговорноста до судскиот совет. На тоа мислиме дека на овој начин се врши дискриминација, поготово што согласно закон за работни односи со 64 години старост судиите им престанува работни однос. Сега со овој закон тие засниват на ново работен однос и ќе примат плата од најмалку 1000 евра. Во Уставниот суд постапката е отворена, но одлука нема. Ставот од таму е дека ова тело е ново системско решение кое има дискутабилна уставна поставеност. Тоа е тело кое што е со новиот закон е утврдено, превзема ингеренции на друго тело кое што е со устав пак востановено, но како ќе заврши не би сакала да се изјаснувам да го дадам своето мислење, бидејќи веќе пред Уставниот суд имаме оформено предмет за ова прашање. Во трката за членови на првиот состав на Советот за факти што ќе утврдува одговорноста на судиите влегуваат 19 кандидати. Меѓу нив има и судии чии имиња станаа познати во јавноста, судејќи познати бизнисмени и политичари. На списокот е и судиката на Велија Рамковски, Љубен Пауновски, Дејан Докич, случајот Фиком. Кандидат за контролор на работата на судиите и актуелната советничка на председателот Ѓорги Иванов и член на Комисијата за помилување, пензионираната председателка на Скопска апелација. Судиите ќе гласат од 8 часот из утрината до 17 попладнето. Првичните резултати судскиот совет ќе ги даде во понеделник.